она што досега сме го слушнале во јавност е дека СДСМ поддржува една изборна единица, тоа го слушаме изминативе 5 години и го сметаме за абсолвирано. Но она што би сакале е СДСМ да даде поддршка овој предложен закон од нивните коалициони партнери, што побрзо дојде на комисиска расправа, за да може сите да се изјасниме и да го подобриме текстот. По однос на други политички партии, утре ќе имаме средба, веќе ни е закажана со пратеници од пратеничката група БЕСА и ќе разговараме на истиве теми. А по однос на изборниот праг, немаме утврдено колку би требало да изнесува истиот. Она што го споделуваме со досегашните соговорници е дека колкав и да биде изборниот праг, истиот треба да се однесува на бројот на излезени гласачи, а не на бројот на запишани гласачи, а колкав ќе биде, ќе треба да се утврди во една поширока дебата. Јас ги реафирмирав уште еднаш ставовите на Дом во однос на изборниот модел, тоа се долгогодишни заложби на Дом. Ние сакаме поведување една изборна единица, без праг, отворени листи и 50% жени на листите. Во овој момент, она што го разговаравме со колегите од ВМРО ДПМН беше фокусот да биде на законот, предлог законот, кој што еве веќе е во неколку месеци во собрание за промена на изборниот модел за една изборна единица. И имавме заеднички став по тоа прашање дека овој предлог закон треба што побрзо да почне да се дискутира на Комисијата за политички систем.